Нашите пасти си имаат најдобра структура, што е со делот од западниот дел на Италија и со добра паста се три работи: балансот, пастата и сосот. Али сосот не треба да ја пребие пастата, сосот треба само да ја придружи пастата у тоа, пошто главниот актер на пастата е самата паста. Е, као што гледате, правиме нашата нова паста што сакаме да ја испромовираме, паста вонголе. Кај нас сите пасти се свежи. Ги свариме у моментот што ќе дојде нарачка. Ништо не е направено однапред. Не може без добра печка, без добар миксер, без добро брашно. Тоа е 60%, 40% пицајолото и без добар пицајоло. Ај, ја би рекол 50-50, ама да дадам на опремата дека колку и да си добар без нејзе, не можеш да успееш, али почеток е брашното, миксерот, печката, фурната и пицајолото гранде да го заокружи тоа, пошто тестото е тоа што се бориме, умештијата. Рецепта за добра пица, многу љубов и знаење.